Тројца штипјани на возраст од 35 до 48 години одгледувале марихуана во викендичка на Суитлакот. Таму полицијата пронашла 57 саксии со марихуана и над 2600 семки канабис подготвени за садење. Насадот од страна на пријавените бил подготвен во приземна просторија во викендицата, која ја приспособиле со намера за производство и пуштање во промет на опојна дрога марихуана. Колку време тројцата штипјани овде одгледувале марихуана и каде таа завршувала е предмет на полициска истрага, но купувачи имало многу, судејќи според пронајдениот расаден материјал. Сите тројца од денес се со кривична пријава од полицијата за производство и пуштање во промет на наркотични дроги. Тет-а-тет средбата со полицијата на двајцата од пријавените не им е прв пат, зашто тие веќе имале дебело криминално досие за вакви и слични престапи.